Денешната втора половина од денот на повеќе места ни донесе зголемување на облачноста, која во текот на ноќта на места ќе биде проследена и со локален пороен дожд. Сепак во текот на утрешниот ден со постепено стабилизирање на временската состојба, па на повеќе места ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност. Зголемена облачност ќе имаме повеќе во првата половина од денот, а веќе во втората половина од денот речиси насекаде со подолги сончеви периоди. И во текот на утрешниот ден не очекува пријатна дневна температура која ќе се движи во интервал од 23 до 28 степени. Скопје сутринска температура од 14 степени, дневната температура до 26-тиот степен, 26 и во Куманово, Велес 27, Гостивар 24, Маврово со дневна температура до 18-тиот степен. Крушево утре 19 степени, во Прилеп 24 степени, Битола и Дебар 25, во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура околу 23-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата ќе се задржи стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Во Гевгелија, Дојран и Демир Капија 28 степени, во Радовиш и Струмица дневна прогнозирана температура која ќе се искачи до 26-тиот степен. Во Берово наутро 9 степени над нулата, дневна температура до 23 степени, Крива Паланка 24, во Штип 27, во Свети Николе и Виница дневна прогнозирана температура до 26-тиот степен. И во понеделник и вторник слична временска состојба, во најголемиот дел од земјата ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност. Наутро утринска температура која ќе биде во интервал од 5 до 15 степени, а дневната температура релативно висока и ќе се движи во интервал од 21 до 28 степени. Веќе во среда, особено во попладневните часови, ќе потпаднеме под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе на места зголемена облачност проследена со локален дожд. Дневната температура ќе биде во благо опаѓање и ќе се движи во интервал од 21 до 27 степени. Толку за ова метео, со повеќе информации се гледаме во другите метео изданија. Останете и понатаму со Телма и пријатно.